Пазар на лекови на социјалните мрежи. Ќе ве замолам за помош, ампули Клексан каде да најдеме? Во Скопје? Тешко. Пробај во внатрешноста. Од колку ви требаат? Јас имам од 40 милиграма, пет ми останаа. Од каде снабдувате Клексан, по аптеките нема никаде, или ако има некој останат од дома, потребни ми се и би си ги платиле. Имам огромна потреба од Клексан. Дали има некој на кого не му се потребни или од каде ги набавувате? Статуси и коментари со ваква и слична содржина вријат на социјалните мрежи. Граѓани очајно и во паника молат за помош како да набават одреден лек кој не е достапен на пазарот. Во случајот Клексан, овие ампули ги нема ни за лек. Алфа се јави во неколку ланци на аптеки. Оттаму го добивме истиот одговор, дека Клексан нема и не знаат кога ќе го добијат. Надлежните не признаваат за недостапноста на лекот, иако годинава ваквите лекови се трошат тројно повеќе за разлика од лани. Насекаде зголемена потрошувачката, така и кај нас таа компанија резервираше поголеми количини, тие се дистрибуирани до сите болнички установи, во меѓувреме таму каде што требаше се даваше друга форма на хепаринот. Фраксипарин, друга форма на ненискомолекуларен хепарин, така да криза, како криза во смисла на недостаток не, меѓутоа сериозно зголемена потрошувачка. Клексанот инаку се употребува за спречување на крвни згрутчувања во вените и артериите.